Evo i naši gosti Zoran Ivanov i Ljupša Zikov. Nemam potrebe da predstavljam, mislim da je poširoka javnost mnogo dobro vas znaje. Ste bili na gatačka neko još? Gospodine Ivanov, vi je kolega Ivanov. Bivte jedan period... Kolega, kolega, da. A sada šte? V penzije, tako? Nema novinar v penzije. Tako? Prašanje to veše... За гатачка, дали на гатачка сте ви? Бевте порано, бевте портпорал на владата и бевте во кабинетот на председателот Црвенковски. Дали користеше Црвенковски гатачка? Вечерва сум на гатач. После ова твоето предоје, нели, за тоа како ќе се одвија до изборите процесот со кристалните кугли, некоја розева ќе треба за, за нашите гласачи. Не, немаше колку што ја знам, но не можам сите тајни да ги знам и кога сум работил по кабинети, нели? Ја знаете, мина од работевте во Македонска телевизија? Да, ми беше колешка, јас во радиото тај во телевизијата. Само на политичари паметна... им гаташе или колегите поминуваа ке не? Немам искуство јас дека во телевизијата, додека работеше како спикер на Македонска телевизија, се занимавал и со гатање. Зиков? Јас сум бил како дете на гаташ. Одбудо се ми бе... Беше интересно на оно што кажа нашиот гостин минатиот минатата едиција на Ноќен експрес и вака тоа го опиша. Вели левицата не користела никогаш гадажи, доека десницата е позната по тоа. Човек кој што работел кампањи, кој што ги стаја со столе. Тоа го каже и водителот во столе во вечерашно, мислам главниот водител, не? Така. Не знам ја дали тоа може така да се подели на левица и десница, иако според филозофијата на десницата може да се каже дека десницата нели повеќе држи до некои помислишни стандарди, левицата е поотворена за секакви идеи, по земја, по приземја, по реално. Во таа смисла да, генерално, може би можело да се каже. Но мислам се е индивидуално. Зиков беше на привремена работа во политиката, па се врати. Кога беше во политиката, користевте вакви хороскопи или само истражување? Сигурно не. Значи, јас барем ја сватив политиката како горе-доле екзактна работа. Оно што е смешно во целата оваа ситуација е што, ај што они користеле бајачки, проблемот е во тоа што и се владееле по тоа што им го кажувале, значи во тој дел. Јас се уште мислам, и откако издегов од политиката, мислам дека политиката е сепак екзактна работа и таа дури има примеси на природа и науки во себе, само кој знае, нели? Политиката во секој случај е професија и работење за оние кои знаат. Се друго е импровизација. Мислам дека кај нас во сиве овие години, за кои анализираме, за кои се лјутиме и нервираме сега, па ја би рекол дури, еве, Зоки бил во политика во 90-те години, мислам дека и во 90-те години имаше голем дел импровизации. И сега да свртам тезата, мислам дека и заради тоа и дојдовме до гатачки. Значи, заради тоа што 25 години функционираме на начин на кој на крајот заклучувате, уствари, дека само гатачка може да спаси ситуација. Мага што има една друга теза, дека последните 3-4 месеци, се тоа што се случуваше веќе, ни гатачка не може да го фати. Но и тезата дека 25 години, ова што зико се века, политиката вака било и порано, вака и сега. Зарем ништо не се менува, треба да еволуира едно општество. Ние се враќаме назад, да регресираме. Да, да. Ние се вративме на ние се вративме можеби во некое предопшество македонско што го имало, што не може да како години. Да, тоа се скоро и пишувавме на таа тема малку дека веројатно македонското општество сега е вратено во некое во некоја предфаза, во дури не е ни 80-тите, 70-тите, Зоран вели 60-тите години на кои ја не се сеќавам. Се разбира, али во секој случај на некои основни постулати, на примитивни постулати, кога се градало југословенското општество, веројатно... Нас не чека нова транзиција од почеток, како во 91-ва, ќе почнеме сега за некој месец или за година дена, наново, се наново. Да, се да градиме институции, да градиме вредности, не дека било порано, но факт е дека не сме мрднале ни за јота напред. И тоа е добрата работа во овој случај. Јас сепак мислам дека денеска само гатачки може да ни помогне. Никој не можеше да предвиди се што се наслучува во изминатите 3-4 месеци. Никој не очекуваше така масовна аболиција.
А еве денеска таа аболиција целосно е повлечена. Па ќе ја прочитам, јас имам некоја теза дека... Нема логика во политиката, нели? За зборуваме за екзактни ситуации, за закони. Што е законски, измината, 3-4 месеци ке нас? Што е уставно, веќе Господ знае само. Па се е законски затоа што властите се толку мудри, чекор се секојаш пред нас публиката, па дори и пред опозицијата, ке си донесе закон за нешто што сака, што има намера да го направи. По 100, по 200 закони се штанца за една недела во собрание. Значи закони има. Широлошиот потек, најлошата намера може да се покрие со закон. Не ги знаат ни тие самите, но тие неколку души што треба да ги знаат, ги знаат. Кои ќе се намерачат на нешто да направат, ке донесат закон тако и ќе го направат. Имаше на... Значи, државата има законска покриеност. Прашањето е на вредноста и на вредностите на тие закони кои продуцираат после беззаконие. Токму подоведи. Јас само да додадам дека јас дури мислам дека една од целите на оно што на политиката што се водела во последниве пола година, година дена, е во суштина создавање на онаа точка на конфузија, да не знаеме сега ние да толкуваме што е уставно, што не е информација колку што можеме да потрошиме. Се произведува денес и... има апсија на економски, да, имаме да. Аболиција, имаме протести. И тоа на економски е стара работа, тоа пред 3-4 години беше истиот, истата да е особа кога беше тргната од местото декан после не знам една деценија. Ама сега го актуализираат, го рециклираат. Сега има потреба. Со повод. Да, али поентата ми е дека се продуцира тоа, тој тип на конфузија, значи дилемата е произведена, технологијата е да се збуни јавноста со тоа што всушност е вистината, или како велат, што се фактите, значи, или ние во медиумите велиме кои се сеа фактите, ама многу е важна интерпретацијата на фактите, како ќе се направи, и мислам дека тој е оној актуелен момент кај нашто создава сега фактички потреба и да се постави оваа тема. А тоа е тоа, Балканот имаше една сентенца, произведува повеќе историја од колку што може да потроши. И тоа го рефразираме со информацијата. Не знам дали во еден контекст за Македонија сега може да се каже. Ако тренеме само од една најбанална, може би, но и исто така и доста болна премиса од она што, еве, го слушавме во снимките легални, нелегални, не е ни битно, по крајна линија. Значи за метар и 20 и 40 се руши еден грандиозен објект во најава, а повеќе од пола државата ја дива градба на некој начин. И крај тука. Околу аболицијата, денеска целосно е повлече. Многу е битна работата. Ја имам теза дека не се да сме току врло не сакаш избори на петата. Аболицијата измисли за да нема избор. И еве сега е повлече за да се врати се во некоја нормала политичка влада, дали е точно или не, ќе покаже времето. Меѓутоа друго ми е поентата. На крајот од денешното писмено соопштение на председателот го пишува следното. На крајот уште еднаш ќе потсетам дека за разлика од 12 април, значи кога ја донесов аболицијата, денеска имаме нова реалност во Македонија. Во услови на надворешни закани и безбедносни ризици имаме функционални институции кои можат да се справат со предизвици. Значи политичка значи, влада. Една криза. Целта фактички... најавува, тоа е една конфузна реченица која ништо не кажува, повлахрилизам како вика. Значи, он е во една конфузија тотална, една конфузија која, не знам, нема ни логика, да се, тај реченица едноставно не може да се преведе. Затоа што прво вика, имаме институции кои работат и веројатно... Сега имаме, порано која не беше техничка влада, немавме. Пред еден месец-два, значи, немавме институции, сега имаме. А те институции, значи, треба овие луѓе што ги ослободи со, да ги осудат и да ги стату затвор. Тоа ни сака председател, от него разум. И уште нешто, значи, денеска, да, денеска функционира институциите. Основното јавно обвинителство на Зврлевски и полицијата притворија професори од економски факултет. Значи, сега да видиме при следната ситуација, да речеме утре, ако СЈО, ели, побара притвор, да видиме дали тоа ќе се случи, ќе видиме тогаш дали ќе функционираат институциите. Значи, не може за еден месец да профункционираат. Очигледно дека председателот мисли на тоа дека во моментот е добиена некоја политичка влада да може полесно да се реализираат заложбите на јавното обвинителство повоесно во денеска што го гледаме, значи како да. Како да, ситуација. Јавното обвинителство има свој суд, ова, свој во наводници. А специјалното јавно нема свој суд. Така што неки можеш да ги компарираш, ќе видиме што ќе покаже праксата. Да, праксата ќе покаже дека веројатно и судството ќе се реформира во тој дел, ќе си добие оддел. Но успеја да таа поделеност да ја последното интервју маратонското на Груевски имаше една реченица
ние кога се договаравме во Пржино, не ни помислувавме дека вакво специјално обвинителство ќе добиеме. Не сум луд, така затоа што беше научена на контрола против, се. Против ВМРО да помогне. Сега на шега вика, да, вика, тоа работи за опозицијата, односно ги гони од власта, а основното, значи имаме власта, треба да има своја обвинителство, треба и опозицијата. Контра. Можете суд да добија. Една од одбранбените политики во моментот што ја води владеачката структура е во суштина создавање на два света. И за сега тоа добро им оди. Не можам да речем дека не се успешни во тоа. Тие решија да направат држава во држава и... Мислам дека најдобро тоа им оди ке новинарите. Таа поделеност, таа... Баш да искористиме, убаво се вклопи целиот момент, да ги искористиме нашите пријатели твитерджиите, кои што е одвоев три твита. Р. Рамадани, така се подпишува, предпоставам дека... Рамадани. Да, може да е тој, се не е важно. Чим има употреба на гатачка во држава, треба и на ленче право да и се дава некои новинари по глава да ги мава. Малко е однако... Да, ова е поезија виш. Да, да. Сериозно се потпува. Или Майн Плумбер вели, да се собереме да дадеме по 10 денари да ги платиме на штабскиве новинари по 250 денари, за толку се продава. Стоје, веруваш дека за 250 денари може да се заврши нешто работа? Или овој Данијел Анастасов, беда и малограѓанстина од некои македонски новинари, под наводници ги ставил, на се што може да прашат, тие прашуваат глупости. Поводот за ова тема, новинари без пари, пари без новинари. Ја објаснивме поентата која не е, дали согласувате, ќе бидеме подосна. Главно, новинарите кои што се така по-честни, немаат пари или немаат многу пари. А оние кои што имаат пари, тие не се новинари. Тие инфотеймент, сега имаме инфопропаганда. Тоа честни не знам, не го разбирам, ние немаме вредност веќе за чесен. Праша ги и тие, луѓе на кои предпоставам и всички реча, да ги се почесни од било кој дени. Добро, која е улогата на новинарите, за тоа зборувам. Новинарот треба да пренесува, треба да интерпретира, а не само да пушта нешто што е класичен политички маркетинг. Или да не препознава во прилогот што е... Мојата теза е дека новинарството, како професија, не може да се одвои од општеството, да биде под него или над него, тоа е дел од општеството. И ако зборуваме за вакви или онакви новинари, може да зборуваме за вакви онакви суди, адвокати, не знам, лекари, не знам, правници, не знам, спортисти, ако сакате, ве, слушаме и сега реакции вакви или онакви, кој каде припаѓа. Таму каде што е, нели е екзактно, или даваш гол, или не даваш гол. Значи, од тој аспект, ние треба да вратиме топката на самите избори, граѓаните, затоа што предпоставувам дека кога одиме на избори, одиме со надеж дека ќе избереме власт која ќе не просветлува. Ние, дали во минатото повеќе или помалку, дали сега уште повеќе, нели од било кога до сега, бираме власт која не затупува, не затапува едноставно, не фрла прав во очи, не прави кампањи разноразни, не лаже, не манипулира сите. Ни бае. Ни бае, да, ни бае. И тоа е нашиот избор. Значи, ние сами влегуваме во тој тунел, во кој сакаме да бидеме и лажени, манипулирани и така натаму. Но кој е мотивот, ако се запрашаме? Ако се завртиме малку околу себе, ќе видиме дека мотивот е корупцијата и ништо повеќе. Да е алчност наша на луѓето, да имаме секогаш некој за 20 евра, некој за 200 евра, некој за 2000 евра, некој за 200.000 евра, некој верувам, нели, во врвот на таа пирамида, на таа корупција, и за 2 или 20 милиони евра. Следија трагата на тоа пари. Тоа се тие такви системи кои направија чадорот од оваа држава, корумтивен чадор, нали? И затоа во општество не шарени револуции, додека не почнат бекатон плочки да летаат, нали? Бојата не помага. Тие новинари за кои ти столе спомна, предпоставувам, тие го потребуваат терминот чадорот, мислат на меѓународната заедница, пред се на американците, веројатно и така натаму. Но, да, они признаваат дека земја пари, е... тоа велат, чадорот им дава па на другите пари. Ова ми е тезата само, но да. Факт е дека може би чадорот е врвот на владеачката структура, со врвот на еден човек кој е намоќен се уште во државата, и тој чадор така раширен, ја поклопи цела држава, цело општество, ги поклопи сите институции, поклопи многу од медиумите, и овие револуции, шарени или вакви, какви што не можат едноставно да пробијат. Да.
Меѓународната заедница не може како шаховска фигура да тргне некој политичар од некоја функција, избран на некакви избори какви такви, и да постави некој друг, како што многумина гледам дека сонуваат. Значи, таа е енергија на луѓето, додека и таа меѓународна заедница не биде подготвена и не биде сигурна дека во ово општество постојат сили, постои енергија за промена, таа неки може многу да помогне, но еве, се движат работите некако полекано сигурно. Ке продолжиме подоцна. Тргнахме од општото кон поединечното, поединечното е нашата тема. Не сега само новинарите да ги издавам како криминогени во однос на цело општество ние криминогено и скорумпирано. Пари без новинари, ќе слушаме малку музика сега, па после тоа во нашата телефонска анкета ќе ослушнеме директорот и главен и одговорен уредник на телевизија Телма, Атанас Кировски. Зборува за последните случувања таму, остана неколку новинари без работа, технолошки вишок на неколку мина им беа намалени платите. Токму за тоа ќе разговараме, односно разговараме во тој снимен разговор со Атанас Кировски. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Да се остане сред улица.